Играта се вика Весело тркало. Таа служи за запознавање, утврдување големините, формите на логичките плочки или геометриски форми. Значи, со помош на вртење, каде што ќе застане стрелката, тоа е барањето и одговорот на играта. Играта може да биде со едно дете, а може да биде и со осум дечиња. Со тоа што сега стрелката нас ни застана кај триаголна форма, жолта по боја, кружна форма, зелена по боја и квадратна црвена форма. Значи, тука можеме да употребиме форма, можеме да употребиме боја, а нас конкретно сега, значи, ни е барањето соодветна форма и соодветна боја. Бараме жолта триаголна форма, ја ставаме на соодветното место, потоа зелена кружна форма, која што ја приложуваме на соодветното место, и црвена квадратна форма. Значи, веќе една осмина од играта потполнивме. Сега повторно продолжуваме со барање, значи, ќе бараме сега само боја, а не бараме форма. Значи, боја може да биде на жолтата кружна форма да ставиме жолт триаголник, на жолтата правоаголна форма можеме да ставиме жолт квадрат, а на црвената кружна форма да ставиме црвен триаголник. Значи, втора задача. Продолжуваме со третото дете, ако веќе се повеќе деца активирани. Значи, тука одиме на барање на соодветната боја и форма. Значи, правоаголна форма зелена, триаголна форма зелена и правоаголна форма црвена. Играта продолжува, значи, се додека првично планирано е да се исполни, значи, целото тркало. Ако има интерес, остануваме до крај на потполнување. Значи, битно е да се водиме и од интересите на децата. Значи, играта може да биде од 3-годишни до големата група, значи, до 6-годишна возраст. Значи, повторно го вртиме веселото тркало, додека не ги потрошиме сите можни форми.